Имав можност и прилика и задоволство лично да го започнам во 2013 година, кога за прв пат во мојата канцеларија се сретнав со сопственикот на оваа концесија, на овој рудник, кој што е од Украина, по потекло од Украина и кој што е познат бизнисмен во таа држава, кој што веќе има повеќе вакви инвестиции. Тој покажа интерес за неколку концесии во нашата држава и владата му овозможи преку транспарентна постапка да се пријави на конкурс и да конкурира да ги купи тие концесии. Тоа се случи некаде кон крајот на 13 или почетокот на 14 година, кога се објави јавен повик за концесиите и на тие три концесии тој поднесе своја понуда и победи, така што доби три концесии, од кои што едната е Казандол, рудник кој што денеска почнува да се гради, рудник за чија што изградба ќе се вложат 35 милиони евра. Рудникот е за бакар и овој рудник ќе вработи директно 100 луѓе, индиректно уште 100, можеби 150 луѓе, така што ќе биде значајно место каде што одреден број невработени луѓе во оваа општина ќе најдат свое вработување.